изпълнените минути, кој губи, а кој добива од поделбата на и конфронтациите на релација Таравари-Села во Алијанса на Албанците. Трошановски, кој ќе биде можниот епилог од ваквите политички надмудрувања и кавгите директни помеѓу Села и Таравари? Мислам дека е изгледно епилогот да биде поделба на партијата. Дали ќе има време да се направи нов политички субјект и регистрира, ќе видиме. Ќе бидат во игра секако оние балкански примери на чифе печатот и каде ќе останат формалните нели документи, но изгледно е дека ќе се подели. Мислам дека во таа насока поверојатно дека крилото кое што се приклонува кон Таравари, судејќи според поддршката, е очигледно во мнозинство во оваа препирка. И во таа смисла, оваа поделба ќе оди повеќе во насока на односно во корист на крилото на Таравари, според тоа што за сега е видливо. Меѓутоа, тоа е на ниво на партијата. Електоратот како ќе се однесува и каде ќе се препознае е прашање на нешто што допрва треба да се истражи, бидејќи во сите истражувања на јавното мислење до сега, оваа опција, односно оваа поделба не беше предвидена ниту пак испитувана. Молачка, и во последниот број на Фокус се осврнувате на темата околу конфронтациите на релација Таравари и Села. Расколот постои веќе подолго време. Дека не се согласуваат очигледно околу ставовите како треба да излезат на изборите, па се води битка од тоа јас и од тоа како ние како медиум што го следиме и пишуваме, е дека повеќето од членството дава подршка на актуелниот лидер. Е сега, мислам дека дали ќе успеат во тоа да се разрешат двајцата министри за здравство и за информатичко општество, тоа ќе одлучи најверојатно собранието. Бидејќи како што знаеме, повеќе од пратениците се на открилото на Села. Барем нивните пратеници од Алијанса. Меѓутоа, од предлозите на Села, колку јас што сум запознаена, единствено ми е познат доктор Илир Демири. Тој е актуелен директор на Детовската клиничка болница и мислам дека единствен човек, директор и еден од поредките кој успеа Детовската клиничка болница да ја стави во некој нели ред. Дали расколот во Алијанса на Албанците дефинитивно го крупнува опозицијскиот фронт против ДУИ? Па, на некој начин можно е, но сепак мислам дека ДУИ како партија, очигледно партија која никој не ја чепка во државата за ништо, ни за корупција, ни за криминал, ни за... Мислам дека може на некој начин ќе им го намали бројот на пратеници, но сепак не верувам дека ќе бидат опозицијскиот, албанскиот опозицијски блок ќе успее да го намали нели досегашното водство на ДУИ како партија. Кој ќе има бенефити од овој судир помеѓу поранешниот и актуелниот лидер на оваа партија? Очигледно дека најголем губитник е самата партија со оваа поделба на еден начин, но на друг начин може би вакво прочистување на опортунизмот, идеолошката основа на делување во рамки на партијата може би е добро за некој подолгорочна стабилност и профилирање на самата партија. Очигледно е дека во македонското политичко милие по смена на лидерската позиција, вакви фракции секогаш се јавуваат и поделби, што укажува на тоа дека транзицијата на мок и власт не следува секогаш природно, туку секако задкулисно има други различни струи кои што се во конфронтација и тие секогаш излегуваат на површина. Која ќе биде придобивката, мислам дека единствено кристализација на барем кај албанскиот електорат кој што нели секако е најмногу засегнат од овој процес. Трошановски, дали овој внатрепартиски пуч на Села всушност е постепено или директно намигнување него кон
дуј, а во исто време, од друга страна, имаме обид на окрупнување на албанскиот опозицијски табор, предводен од Гаши, Меджити, Касами, во кој веројатно би им се приклучил Таравари. Иако официјалниот наратив е дека струјата на села е за самостоен настап на изборите, мислам дека е јасно дека под повеќе таа струја оди кон подршка на ДУИ, дека секако едно коалицирање во евентуален таков изборен епилог тие преферираат да направат со партијата ДУИ. Од друга страна, окрупнувањето на албанскиот опозицијски фронт е известна работа. Единствено така можат го имаат за прв пат овој историски момент да се спротистават на ДУИ, која што долги години доминира на политичката сцена и релативно го врати оној изгубен електорат кој што од 2016 година ќе ја чинеше за малку власт. Оваа поделба внатре во Алијанса е многу таза за да знаеме која е реалната подршка на гласачите во двете струи. Па, дали е можно да се случи да се гласа реконструкција на владата предводена од техничкиот премиер Џафери? Па мислам не. Јас, мој личен став е дека не верувам дека до тоа би дошло, и кога е назва државата никогаш не се знае. Постои ли реална опасност техничката влада на предводена Џафери да падне поради кавгата села Таравари? Не верувам. Не верувам од причина што за сега само два пратеника од групата пратеничка на Алијанса дадоа подршка на Таравари, што и ќе видиме најмногу од гласањето за разрешување на министрите, секако. Прошановски, иако партиите се уште ги немаат обелоденето програмите за престојните парламентарни избори, дали врз директната конфронтација во кампањата во главно во фокусот ќе биде корупцијата и криминалот, или да го преформулирам прашањето, кои прашања треба да бидат приоритет во наредниот период? Корупцијата, реформата во судството, реформата во јавната администрација и економскиот стандард, животниот стандард на граѓаните, кои што се приоритети кои што граѓаните најмногу ги издојуваат во последните истражувања. Би рекол дека секако тој наратив ќе доминира кај опозицијата во двата албански блока и кај поголемите, во двата и македонски албански блоки, кај поголемите и помалите политички партии. Верувам дека она бинарност што сака да ја наметне владата од аспект на европски и антиевропски струи ќе биде главната јадица или нишка на која што ќе се закачи пред изборниот наратив на актуелната владеачка коалиција. Во изминатија неколку денови се појавија неколку истражувања, анкети, опипување на пулсот кај граѓаните околу расположението на кого би му ја дале поддршката на престојните избори. Каков исход би очекувал останите изборни резултати? Изборните резултати, какви и да се, ќе делу најмногу зависат од албанската избирачка заедница, електорат, и кому тие ќе ја дадат својата доверба. Мислам дека тоа ќе ги предодреди изборните коалиции, и во случај на, нели, како што кажав, изедначена борба помеѓу двете албански понуди, окрупнета албанска владеачка коалиција, да речам, и опозициен фронт, доколку едните опозицијата ги освои симпатиите, мислам дека таа коалиција е многу поизвестна помеѓу ВМРО и албанската опозиција. Воспротивно, мислам дека подеднакво е можна, иако непосакувана коалиција помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ, без оглед на сегашната предизборна реторика, на крај на краиштата предизборна смисла на постоење на секоја партија да освои власта по секоја цена.
Па од тука мислам дека... Не исклучувате можна владина коалиција по изборите ВМРО-ДПМН и дуи, иако лидерот на опозицијата Мицковски, па и останатите луѓе од водството на партијата, директно и децидно вела дека коалиција со интегративците по ниту една цена. Но дали е можно... Тоа не би рекол дека е секогаш клучната формулација која што употребуваат челниците на ВМРО-ДПМН. Некогаш се зборува дека нема да се прават компромиси, некогаш дека доколку сме принудени и немаме избор, тоа ќе биде коалиција помеѓу нас и ДУИ. Тоа сме го слушнале на многу. Наврат исто така, иако има и опција да се бара повторување на изборите во случај на политички ќор сокак и неможност за формирање на коалиции, каде што би се барало повторен и посилен мандат од страна на опозицијата од граѓаните, за да можат нели по-комотно да влезат во коалициони преговори. Дали е можно сценарио на широка влада по изборите? Мислам дека е тоа помалку веројатно. Опцијата ССМ да коалицира со сите албански партии, која што беше нередко споменувана изминатиот период, мислам дека е дефинитивно мртва, особено по последните случувања во Алијанса и дека како исход нема да се случи, а доколку беше опција, мислам дека е многу погубно како помеѓу етничките односи, така и по изгледите уставните измени да бидат усвоени, бидејќи само ќе го зголеми отпорот на ВМРО-ДПМН кон пристапување на уставни измени, што секако не може да се направат без согласност на ВМРО во било која комбинација. Благодарам за извоеното време и гостувањето во емисијата. Благодарам. Марко Трошановски од Институтот за демократија.